планина на Балканскиот полуостров. Нејзиното име е неразделно поврзано со подвизите и делата на пиринскиот цар Јане Сандански. Секој риче, секоја чука зборува за херојското минато на македонскиот народ. Пирин и во антифашистката борба си остана верен на својот првоборец и ги прибра во своите скутои борбените партизански одреди начело со првоборецот Никола Парапунов. Мелник, град осуден на смрт. Тоа е град на минатото. Денес тој си живее само со своите урнатини. Во Мелник е и куќата на Јане Сандански. Банско. Во овој град беше штабот на Јане. Овде се роди израз на македонскиот поет и револуционер Никола Јонков Вапцаров. Куќата и мајката на поетот. Секоја година народот ја празнува годишнината од убиството на својот голем борец Јане Сандански. Во овој ден градоите и селата добиваат празничен изглед, а спроти денот насекаде се одржуваат свечени академии посветени на Јане Сандански. На свечаната академија во Свети Врач за животот и борбата на Јане Сандански зборуваше народниот пратеник Иван Делев. Во македонското народно-ослободително движење против Отоманското царство и големобогатските империалисти, Сандански се издигнува како идеолог и организатор на борбата. Тој е најсаклет непријател на врховизмот. На академијата се присутни и писателите од Народна република Македонија Славко Јаневски, Гого Ивановски и други. Се создават се потесни врски меѓу писателите и други културни работници од двата краја на Македонија, кои се јавуваат како вистински израз на општите изгледи за поскорешно и целосно изградување на македонската национална култура. камиони, коли и народ се упатуваат за Мелник, кон Роженскиот манастир, каде и гробот на Јане. Бескрајна е љубовта и признанието кон делото на Сандански. Бескрајни се и колоните од луѓе, мажи и жени, стари и млади. Роженскиот манастир, некогашното гнездо на големогрчката пропаганда. Јане ги изгонува овие мисионери, а манастирот станува тврдина на слободарската македонска мисла. Еден од живите соборци на Јане им прикажува на писателите од Народна република Македонија за Роженскиот манастир и борбите на Јане. Огромна маса народ се стече на гробот на Сандански. Оптека се и делегатите од Народна република Македонија.
Од името на Националниот совет на Отечествениот фронт на Народна република Бугарија зборуваше генерал-лейтнантот Фердинанд Хозовски. Крсто Стојчев, член на Президиумот на Великото народно собрание на Народна република Бугарија. Од името на Народна република Македонија зборуваше министерот на народната просвета Димче Мире. Ние со помоќта на другите братски југословенски народи им соградивме најубав паметник на Гоце и Јане. Тој паметник се вика Народна република Македонија во рамките на Федеративна Народна република Југославија. Предавајќи штафетата од гробот на Јане за главниот град на Народна република Македонија, Скопје, Борис Аврамов рече: оваа штафета нека биде уште еден израз на длабока љубов, верба и решеност, достојно да го продолжиме и оствариме делото на нашиот загинал првоборец Јане Сандански. А нашата желба е обединувањето на македонскиот народ во рамките на Федеративна Народна република Југославија.